Да се вклучиме со колешката Весна Тодоровска, која секој утро ни прави и собраниски брифинг од собранието на Република Северна Македонија. Весна, добро утро за тебе и за твојот гостин кој ти ќе го представиш. Така е, одановски собраниски брифинг е веќе на терен. Значи, овој пат сме во кабинетот на пратеникот на СДСМ Костадин Костадинов и ќе ни одговара на актуелни и атрактивни прашања кои ја засегаат целата македонска јавност. Добро утро, господине Костадинов. Добро утро, добро дојдовте во собрание. Да. Времето ни е 10 до 15 минути за нашиот разговор. Имаме 4-5 прашања и веднаш да почнеме со првото. Значи, утре се очекува цел ден да помине во интерпелацијата за вице-премиерот за европски прашања господинот Никола Димитров. Што очекувате од оваа интерпелација со оглед на тоа што пратеничката група на ВМРО ДПМН, односно целата опозиција во собранието, смета дека Димитров треба да си поднесе оставка бидејќи не ги остварил ветувањата, односно имаме блокиран ЕУ процес, но и дека неговиот секретаријат за европски прашања повеќе не е така транспарентно како што и тој самиот не е транспарентен. Секако не ме чуди ништо од ВМРО ДПМН. Конечно, еве се охрабрија пратениците на ВМРО ДПМН да дојдат на седница каде што на дневен ред ќе биде интерпелацијата која што тие бараат. Станува збор за уште една неуспешна интерпелација и обид за декласирање на личности од страна на опозицијската ВМРО ДПМН. Сметам дека испуштија важни процеси во периодот на нашата ЕУ и НАТО интеграција, го знаеме ставот, односно го знаеме неставот на ВМРО ДПМН во однос на Преспанскиот договор, ја знаеме обструкцијата на ВМРО ДПМН во однос на договорот за добрососедство со соседна република Бугарија, така да сметам дека станува збор за уште еден неуспех на опозицијската ВМРО ДПМН, кој што утре ќе се уверите и вие, а преку вас и граѓанството. ВМРО ДПМН најавува уште две нови интерпелации. Незадоволно е од работата на министрите. Тоа е за министрот за правда Бојан Маричич и за вице-премиерот за борба против корупцијата, нели, Љупчо Николовски. Овие интерпелации исто така сметате дека се неосновани? Видете, станува збор за поднесување на интерпелации од страна на партија, ВМРО ДПМН во конкретниот случај, кое што е синоним за криминалот и корупцијата во државата. Кога почна прочистувањето на судството, ВМРО ДПМН како да се исплаши и веднаш почнуваат со поднесување на интерпелации на министерот за правда Бојан Маричик и на вице-премиерот за борба против корупцијата господинот Љупчо Николовски. Секако дека станува неуспех, мислам, го знаеме, имавме можност да го видиме и слушнеме ставот на ВМРО ДПМН и како се одвиваше целиот процес на носењето на законот за јавното обвинителство. Сите тие обструкции, сите тие понуди кои што ги дава ВМРО ДПМН, ако добро се сеќавате, во однос на тоа кој да биде државен јавен обвинител. Не знам дали се сеќавате дека го предложија разрешениот судија, како сега го заборев името, кој што е осуден за злоупотреба на АКМИ систем, тие сакаат да го предлагаат за државен јавен обвинител. Таква партија, која што навистина представува синоним за корупција и криминал, нелогично е и нелегитимно е да поднесува било какви интерпелации или да зборува во однос на спречување на корупција и криминал, кога изворот на корупцијата и криминалот е во Белата палата, односно во седиштето на ВМРО ДПМН. Имаме поранешни пратеници, имаме актуелни пратеници кои што се соочуваат со обвинителни акти и навистина не гледам како таква партија, освен од страв, не гледам друга причина зошто би поднела едни такви интерпелации во рамки на собранието. Секако дека ве уверувам дека мнозинството пратеници ќе го имаат тоа во предвид и секако од старт можам да кажам дека овие интерпелации се неуспешни. Зошто се неуспешни и зошто целиот тој процес почна? Јас вчера коментирав и во Facebook статус и велам дека интерпелациите од ВМРО ДПМН пропаднаа уште пред да започнат. Најавата за интерпелации тргна од колешката Гордана Силјановска Давкова, која што е единствениот министер
во државата, за која имаме стенограмски белешки од страна на опозицијата во тоа време, кога била министер за правда, која што само на себе си има доделено фришопови. Истата таа Гордана Силјановска денеска поднесува интерпелација затоа што не е задоволна во борбата против корупцијата и криминалот, може да замислите. Така, но ВМРО ДПМН се повикува на тоа што реално имаме блокиран европски процес, но имаме и пат во борбата против корупцијата на листата на Transparency International. Секако дека перцепцијата на граѓаните не е добра во однос на справувањето со корупцијата, но во исто време граѓаните се сведоци на сите режимски инсталации кои што ги имаме низ правосудните органи. Наша обврска е од овде како собрание прво да обезбедиме нормална легислатива, да судството, односно правосудните органи, бидат растеретени при нивното одлучување од секакви партиско-политички притисоци и секако дека можем да ги уверам граѓаните дека тоа ќе се докажува и перцепцијата на граѓаните со сигурност ќе се менува со секоја наредна судска одлука, особено во однос на криминалците на ВМРО ДПМН. Да преминеме на втората наша тема. Сведоци сме дека Сојузот на средношколци бараат намалување на предметите за државна матура. ВМРО ДПМН најави дека ја поддржува таа нивна иницијатива и дека во собрание ќе поднесе закон со кој ќе бараат намалување на предметите за полагање на матура, со оглед на тоа што дека станува збор за време во кое имаме корона зараза и нели година и пол средношколците не посетуваат директно училиште во училишните клупи, туку наставата ја следат преку онлайн интернет, преку онлайн. Секако во првиот дел од прашањето нормално дека правото на протест е уставно загарантирано право и секако тоа важи за сите граѓани, во конкретниот случај и за средношколците. Ја разбирам тој револт на средношколците, но во исто време мораме да ја истакнеме важноста од полагањето на самата матура за понатамошниот развој образовен на средношколците. Секако дека овде не можеме да не ја поздравам и инклузивноста на Министерството за образование и наука. Секако овде во собранието имавме состаноци, односно комисијата, членови на комисијата за образование имаа состаноци со представници на средношколскиот пленум. Во исто време, навистина не ја разбирам потребата од профитирање или политизација на еден таков процес, особено на средношколците од страна на опозицијската ВМРО ДПМН, но тука би ја спомнал и Алијанса, да одржуваме некакви пресконференции или не знам што. Наша обврска како пратеници, наша деловничка можност е да предлагаме закони. Најави знам дека има од ВМРО ДПМН, но на дел овде во собранието, во собраниска процедура, по информациите што ги имам, пред да дојдете вие, дека таков законско решение од страна на ВМРО ДПМН не е поднесено. Секако дека обемот на материјалите кои што ќе бидат за полагање на матурата ќе бидат намалени од тоа што го знаеме како информација од Министерството за образование и наука, но во исто време апелирам да сите оние кои што имаат намера да ја бойкотираат матурата, да не подлегнуваат на било какви партиско-политички притисоци од страна на политички партии, во случајов ВМРО ДПМН и Алијансата, кои што е единствено нешто кои што ја гледаат е шансата за стекнување на политички поени на грбот на средношколците. Мислите дека не треба да се намалат предметите? Она што останува ние како пратеници овде во рамки на собранието е да го видиме прво доколку има таков предлог закон од страна на ВМРО ДПМН, секако во разговори со комисијата која што е најповикана во конкретниот случај за образование, во комуникација секако и со Министерството, ќе ги разгледаме сите опции кои што се можни и кои што се прилагодливи и кои што се добри. Знаете, имаме уште неколку месеци практично до полагање на матурата и не знам колку е коректно да вршиме било какви измени. Знаеме дека мнозинството од средношколците, најголем број, немаат проблеми со полагање и се имаат пријавено за полагање на државната матура. Затоа ги повикуваме и тие останатите средношколци, легитимно е да си го кажат нивниот став, да го кренат нивниот глас. Тоа се случува во секое демократско општество
и во нашето, како што имаме во Република Северна Македонија, и секако во разговори со надлежните институции, со надлежните комисии во собранието, ќе донесеме најдобро можно решение кое што ќе биде во функција на средношколците, но не во функција на политизирање на целиот процес или стекнување на политички поени на грбот на средношколците. Господине Костадинов, ќе начнеме уште една тема, тоа е скандалот со јавна соба. Кривичниот законник ќе се менува или по предлог на Министерството за правда и ќе се воведува нов член демнење. Овој закон се носи со двотретинско мнозинство. Очекувате да помине лесно во собрание, бидејќи јавноста навистина е заинтересирана да има и вакво кривично дело во кривичниот законник? Добро, најпрвен како човек морам да истакнам дека сум навистина згрозен од порозноста која што се случува во општеството и која што е факт дека постои. Секако дека има потреба од законски измени на кривичниот законник, апсолутно ги поддржуваме, ќе ги поддржиме таквите измени. Секако нормално предлогот треба да дојде во собраниска процедура и преку еден транспарентен процес во кој што верувам дека опозицијата ќе си земе, ќе има свое учество, можеби во насока на подобрување на законското решение, доколку има такви дилеми, нели мораме да го видиме законскиот текст. Убеден сум дека сите пратеници до еден во рамки на собранието ќе поддржат такви измени во насока на спречување на било какво злоставување во конкретната ситуација сексуално. И сметам дека потребни се такви измени. Зошто? Затоа што во момент кога е носен законот и согласно технолошкиот развојот на социјалните медиуми, нормално се појавуваат и нови форми на злоставување и секако тоа бара навремено и паралелно менување на легислативата, односно на законите во рамки на собранието. Секако дека верувам и ве уверувам и вас и граѓаните дека нема ниту еден пратеник кој што ќе се спротистави на едно такво решение. Да преминеме и на нашето четврто прашање. Денеска во собранието се формира интерпартиска парламентарна група за лицата со хендикеп и попреченост. Значи, колку ваквите тела, собрански тела, им помагаат на луѓе со посебни потреби? Како граѓани имаме обврска. Има ли функција, нешто или само се формираат, па потоа се остава на времето? Секако дека има. Клубот на млади, кој што е некакво слично тело на интерпартиската парламентарна група, вроди со плод таа дебата, тие комуникации помеѓу сите партии внатре, кои што се занимаваат со одредена тематика и навлегуваат многу подлабоко во суштината, секако дека вродуваат со плод и се донесуваат идеални, би рекол, законски решенија во насока на подобрување на квалитетот на живот на граѓаните, односно на лицата со хендикеп кои што ги имаат. Предизвикот не е мал, предизвикот е голем, но ве уверувам дека со постојана, би рекол, комуникација, со искрен пристап кон проблематиката, убеден сум дека можат да вродат со плод таквите интерпартиски парламентарни групи. И за крај уште едно прашање, со што денеска пратеничката група на СДСМ ќе се занимава овде во собранието? Што ќе работи? Секако и вчера, но и денес имаме навистина набиена агенда во собранието, имаме закажано 2 пленарни седници во собранието, мислам на пленум, имаме секако и комисија за финансирање. Имаме посета од амбасадор, тоа што го видов на собраниската агенда. Јас, како председател и на комисијата за избори и именување, немам комисија, но си имаме тековни обврски кои што треба да ги завршиме во однос на комисиските работи, секако и ќе присуствувам како член на комисијата за финансирање и буџет, каде што се важни закони, во конкретниот случај во скратена постапка заради малиот обем кој што го имаат законите, а се однесуваат во насока на заемот од Светска банка за модернизација на земјоделието, секако и заемот од Светска банка за обезбедување на енергетско ефикасни фасади на институциите во државата кои што немаат изградено такви, односно поставено такви фасади. Пленарната седница верувам дека ќе трае подолго време. Вчера имавме пленарна седница на која што имавме 53
точки кои што требаше да ги разгледуваме, секако овде беше и законот на лекови, кој што најдена поддршка и од опозицијата, би сакал да кажам, иако на почетокот беше оспоруван. Се надевам дека и денешниот ден ќе не биде многу поплоден, да кажам, од вчерашниот, со помалку обструкција од страна на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, а со повеќе стремеж да им излеземе во пресрет на граѓаните на Република Северна Македонија. Навистина набиена агенда, ви посакувам убав работен ден. Ви благодарам. Студио, ова беше разговорот со пратеникот на СДСМ, господинот Костадин Костадинов.